Па нормално, поради лебото, обично се се покачува леботе, тоа е основното нешто. Штом тој се покачи, и другото се поред ќе се оди. Е нормално, ќе поскапа сите работи, чим лево поскапува, секогаш така било. И сега и пред многу години, така е тоа. Сметате дека е висока цената на лебот или? Па сега за кој како? Па не е ефтина. Имаш ефтино лепче, имаш и за 10 денари лепче луѓето на Огеја. Сега не верувам дека тој леп ќе го најда за 10 денари. А во што е работата, не знам. Македонија, ако нема брашно или ниви за жито, јас не знам кој има. Што се случува, не знаем. Очекуваме. Се ќе поскапи. Па мислам дека се погачи. Па не знам, тоа е моје мислење, бидејќи се се качува, ако идеме, пример, во Европска унија, мислам дека се ќе се качува постепено. Мислам, не може одма, ама, пример, за година, две, три, од кај да знам. Лево треба да биде поскапо, 100 динара, да може да го фрлат. Тоа е работава, иначе другите работи не се скапи. И лебот не е скап, 20 динара. Каде, со што ќе прави со 20 динара? На извинение, на туалет не можеш да одиш, а кај леб да печеш? Па фала Богу, секоја година по 5% на емоција. Штом поскапе лебот како основна работа, основен продукт, поскапуваат сите продукти. Кои продукти би биле први, што мислите дека би биле на цената? Па сите што се направени од брашно, разни тестемини, буреци во буречилници и ред други работи. Посебно ова година и данок се ќе расте. Со ова неспособна власт само така и работи. Лебот е основна единица која може да доведе до поскапување на другите, да полече. Но колко што разуме, само една врста леб поскапува, така да нема да има влијање на другите. Јас мислам дека не треба ни лебот, ни останатите цени да не се покачат. Затоа што платите не порасна,